Владата нема да ја повторува годината, доби доволен два од граѓаните. Во анкетата на МЦМС за првите 100 дена работа, секој петти граѓанин рекол дека неговите очекувања не се исполнети во ниту едно подрачје. Повеќе од половината, 58,7%, сметаа дека во последната година им се влошил квалитетот на живот. Сиромаштијата и невработеноста се најголемиот проблем за 30% од граѓаните, а за една четвртина од нив тоа е корупцијата и криминалот. Речи си на исто ниво се економската ситуација и иселувањето на младите. Граѓаните не се оптимисти кога е во прашање економијата на земјата. Повеќе од половината, 55,1%, сметаат дека таа ќе се влоши во следните две години. Мнозинството, 61,7%, се и оние кои сметаат дека во земјава нема политичка стабилност. Повеќето граѓани сметаат и дека ниту еден министер не си ја врши работата како што треба. Бојар Османи е прв на листата на тие што не работат како што треба, со 8,2%. Но речи си исто толкав е и процентот на тие кои мислат дека е добар во својата работа. Иста е ситуацијата и со Оливер Спасовски, кој на двете листи е на второто место. Министерот за информатичко општество Адмири Малити и на двете листи е последен. Мнозинството, 63,7%, немаат ниту доверба во владата. Но и покрај тоа нема мнозински став за предвремени парламентарни избори. Верба дека сегашната влада има сила и способност да продолжи и успешно да ја води земјата имаат само 23,3% од испитаниците.